Десети на представници на Мировниот корпус од Соединетите Американски држави веќе еден месец се на привремен престој во Обштина Каватарци. Конкретно тие се сместени во семејство во село Ваташа, каде имаат можност да го запознаат нашиот јазик, нашата култура, историјата, локалните знаменитости. Според впечатоките кои денеска имавме можност да ги чуеме, одовде заминуваат со убави спомени. Тие денеска имаа средба со градоначалникот на општината Кавадарци Александар Панов и разговараа за импресиите од престојот овде. Се пофалија за она што домакините им го возможиле, а Панов најави дека ќе им возможи и запознавање со други знаменитости од нашата историја, кои до сега не ги виделе. Во еве мандатот од 8 години неколку гарнитури дојдоа во Кавадарци. Сите си заминаа со пријатни и убави чувства од Кавадарци, овој пат и од Ваташа и се надевам дека и овој пат ќе биде непоразлично од претходните. Разговарав мене ли за секојдневни теми поврзани со а, Обштина Кавадарци, со селото Ваташа, а, ми ги пренесува им, нивните импресии од фамилиите, од училиштето, односно тоа што работат тука, А ме прашаа тоа што и беше интересно, има се потрудив да им одговорам што е можно поподробно и ете приметивте дека дел од темите се за историјата, за Втората светска војна, за Балканските војни, за градот Тиквеш и за тоа кои се инфраструктурните и најбитните инфраструктурни проекти кои што снеги работеле во изминатиот период. Се надевам дека е во овој краток период успеа нешто да слушнат од мене, да пренесат таму каде што треба и им понудив еве дополнителна помош или асистенција да посетат и атичкиот град Стоби, да го видат тиквеш, да се качат до Кожув, па еве и можеби и до Охрид, да, го, да ја видат лулката на христијанството на Балканот. Uh, Јас се викам Джеймс Дин. Мојот семество во Ватиша е многу добро. Uh, мој, Мојата дома е во uh, Ватиша. Ти, ти си од Тексас. Како ти се чувствуваш овде во Македонија? Јас се покажа како многу гостопримлива земја. Има многу активности кои што можам да ги правам со моето семество, но и надворот мојот дом значи секој ден имаме часови по македонски јазик а наутро, а во попладнето имаме часови и тренинзи за тоа како да соработуваме со невладините организации од Македонија.